Следиме, пошто има два во исто време. Во дилема сме. Да. Македонска работа, не може да се договориме никако. И сега не можеме да се договориме дали сме почнати или не. Им посакуваме топло добре дојде на оние што се вратија од продолжениот викенд и им поздрави праќаме до оние што уште се на граница. И на оние што не беа на викенд. И оние што не беа, како јас не и Дарко, на пример. Овдека ние ќе рамбаме, они ќе одмараат. Па добро сега, види. Работата го држи човека. Работата го краси, мрзата го гнаси. Го гнаси. Така да не беше лошо ни во Скопје, али верувам дека им било убаво на викендашите. Сигурно, у камп не. Дали на планина, дали на море. Охрид сега било најубаво. Охрид секаде убаво, секаде убаво. Мене ми текна во тие кампови во Грција прв пат кога отидов. Знаеш, во друга земја си паните, баш така, се муваме со другарми на лежалки, на плажа. И ние нешто си правиме вака муавет. Например, правиме за Дарко Панчев. Дарко Панчев ја го знам вака онакаде и само од четвртата лежалка таму. Не е така. Викам што? Се вртат. Не е така, ја го знам овака. Од негово мало сум. Да. Од шестата лежалка таму се вклучува. Од кај па ти знаеш? Чекај бе ти бе. Па јаве, ова. И почна да прават муавет од сите лежалки, ама вака како мунго си, знаеш? Значи, ствари тоа било македонска плажа. Македонска плажа, тоа целиот камп све се наши. Да. Никад не сум бил така, не можеш да правиш муавет. И во 11 сипол, знаеш што имаше во 11 сипол? Задушница. Секој од кампот, што у пластично нешто, у тајни, у тенџери, сецкано, лубеница, диња, грицки. Но за раздавање, од лежалка на лежалка. Ајде за Бог да. Ајде земи. Ајде зарно зубонека. Ајде земи лубеница. И после јас си отварам чипс. Ја не ги знам луѓето таму. Си отварам чипс и шушкам и само. Се вртам и од сите лежалки мунго се. Дали ќе дај овој, дали ќе понуди. И во 14 часот 00 никој нема на плажа. Викам што обидна бе, не се спрема нешто војна да не биде. Сите се прелазиме на парк. Не бе, во Тревите. Во Тревите чури, конзерви. Скара, чури бе, пожарни доаѓаат, мислат се запали кампот. Знаеш и колку беше чисто у кампот? Немаше ќораво картонче од оваа големина, немаше. Знаеш зашто? Се поголеми. Па нема, се за употребени. Чисто, топ. И пази што е, тоа кафе што го плаќаш во 10 сабајле, да ти стои нели на лежалката тука, се допива у 5 попладне, кога ќе се вратат. После ручекот скара овака тапната панет и маце тука ќе се поигра тенис. Ете така сме се поминале супер во Греција, ова беше пред некои 3-4 години. А ние како ќе се поминеме овде, сега ќе ви кажам. Денеска разговаравме со луѓето од организација од Режија Дарја за навијачите. Навивачите се чудни. Сакаш да кажеш, има понекогаш некои побуди кои не се врзани ни со навивање, ни со фудбал и да малце ја генерализираат сликата за сите навијачи. Иначе пази сега, ако има, не знам, најпоследен инцидент беше со хрватите на трибини горе. Значи натака тргнав за тоа, реков чудна една категорија. Пред тоа беа русите со енглезите, значи пази сега, ако тие 200 души направиле проблем, па таму има 20.000, да не можеш ти сите да ги генерализираш. Така да навијачите се една супер работа во спортот, без нив не се може. Они уживаат во гледајќи го тоа, играчите уживаат па слушајќи ги нив. Така да тоа е една така ќе го заокружиме и муабетов. Натака и тргнав дека чудна категорија од овој тип, за овој тип кои што се отидени, као да се отидени за нешто друго. Но има една друга група. Сега ќе ги погледнеме ирците. Режија дали е спремен прилогот за ирската навивачка група. Погледни ги да видиш колку се креативни, колку се расположени. Има. Ајде ги видиме. Им пеат песна. Нема, види, не е никаков проблем се до моментот дека не прават проблеми. Јер што се криви тие кафе барови тамо, тие случајни минувачи, што кршат, закачат, значи тоа е апсолутно неглупо. Иначе они и да се поднапиени, ако не се проблематични, нема врска, тоа е симпатично. Значи може и овака да се биде навијач. Ова е симпатично. Да се демонстрира сила на својата држава, не знам, не разбирам тоа. Сега има мал број на луѓе кои полицајците ги расположуваат. Има мал број на навијачи кои не знам што сакаат да покажат кроз тоа. Да кажем, има дел од нив се со слаба едукација, од проблематични фамилии, има и такви за жал.
има некои од нив се наврезени и одредени. Има и деликвенти, значи тоа е има тотална и проблематични, да, има и Да, проблематични, ама тоа се секогаш мал број, секогаш. Има уште еден, спремен е и вториот за ирските навивачи. Многу се добри, многу се креативни, шират баш онака позитивна енергија да. низ Франција, каде и да се појават. Еве ги овде, на некој му пеат на тераса овде. Да. А може и на некоја девојка, може 1 Јулија, а 2000 Па Роме. нешто такво е, се ќе види. А 2000 Роме Еве, се излезе добре. му пеат. Доле се клубови кафичи, пабови. Да. Види како ги има, преплавени се лица. Да, Не знам овде- каква атмосфера ова. Овде има едно 2000 луѓе прилика. Барем по што гледаме. Еве, пак ги поздрави. Да. Он е Јулија у моментот. Некој тип. А верувам дека не ни знаат кој е. Да нема веза, ова нешто веројатно Или па ако е сместена тука ирската репрезентација. Пошто гледаме едно знаме ирско закачено. да Гледаш, има виси, закачено, тука е Можда се тука, можда е хотел, можда се тука сместени или репетициите. е тоа, или едноставно им се намарачиле на некој. Или може да да. зеза. Да. Еве пак ќе се појави, и чим ќе се појави. Да. Еве, бега да тргате се од тука, човече, не може да спија. Не ви он е расположен, супер. Јуце, се како. Најдоа, ќе остават многу голем белег на ова првенство. Ирците со овие нивни Не, креативни ама- и позитивни. Во суштина најголем број на навијачите, пошто пази овде има 24 екипи. Да. Значи во суштина скоро сите беа окей. Само малце проблеми што имаше меѓу русите, англичаните, хрватите, сега што правеа проблеми. Види го, ова е црно слонце. Аха. Нека таква песна му пеа. Да. Ама се приклучи он, не ги одбил. Ама нема што, Јас сум со вас. тоа е општо веселје, општо Пиво луѓе. у рака, општо веселје, сообраќајот е стопиран. Гледам дека мојот колега Никола Коки Аврамовски е гости на преднад преварот, дава коментари. Баш ми е драго, ние Да. заедно израснавме од деца во Вардар. Во Вардар, така. Мало сме од школа исто. И заедно игравме во Вардар и прваци станавме на Вардар заедно и така. Сега баш погледнав дека е гостина. Супер. Сега вечер која утакмица ќе ја гледаме? Што кажа? Па не сум сигурен сега што ќе оди на МТВ. Знае некој? Сега ќе видиме кој ќе Добро, почне. двата надпревара се интересни. И на трајче ќе му пуштиме да прогнозира и за двете. Па добро, Може може. така? Па може, зашто Баш да да не? го провериш. Ќе го сецнеме малце во Да. вечерата. На два Па пати. вака да кажеме, домаќини се Франција со Швајцарија, домаќини се Албанија со Романија. И ќе ги ставиме на исти Може морков, така, Франција и може Албанија, да така. има кај ќе трзне. Да не му сечеме вечер. Да. Да го погледнеме и следното видео. Даре, турски ватрен навијач, исто така. Жена му Они се на големи, секоја шанса за гол му го исклучува телевизорот. Скришно, најверојатно од некоја апликација од мобили. Пуштате го Даре да види ова е И многу. он се нервира. Ова, знаеш каков бум направи на интернет. Знаеш ли каква нервоза? Ево, А она оддалеку му исклучува. негде го снима, гледа. Half more, çocuk öldü. Hadi. Televizyon gibi ama bu televizyonu. Niye kapanıyorsun sen ya? Ќе го скрши телевизорот. Atıyoruz. Hadi geçiyoruz. 1-1. 5 futbolcumuz da ceza içerisinde. Гол. Verdi. Çalhanoğlu. Ama точно, пази, точно на шансата за гол. Па он добро не го скрши телевизорот. Саке видиш. Yine kampiyonası. Аман. Аман. Ау, ова е Хрватска-Турска. Да, Хрватска Турција. Хрватска-Турција ја гледа. Ама пази нервоза. Hoca faul yok mu? Senin anını avladığını А знае некој дали настрадала жена му на крај? Не сум сигурен, сум го ставила на интернет, дознам дека го снимала. Ево, пази се, значи, пази точно моментот, го тресна да мисли. Yanında Modric bir çalım daha. Гледа се, точно моментот кога Кога центрира. Ова е. Пуканките. Hadi geldi vallahi geldi. Не, сега го скрши, готово. Готово, знаем. Да. Сега следи некој полесно. мораше да настрада. Сега следи полесниот од чистењето.
Ама и лаптопот, И лаптопот. Они се ватрени навијачи, турците сакаат многу фудбал и они се ватрени навијачи, нема. Не знам како му соопштила дека ќе го стави. Дали жена му била 2 дена кај мајка и од таму му се јавила да му каже, па чекала да се смири. Или ова е таштата. Или ова е. Или ова таштата му го прави. Не, Го знаеш што е вицот за ташта и за зетот. Кога го прашал она да го провери колку е лојален, колку е сак. Зете ја да се даву у реку, например, ти што ќе направиш? И он рекол, па ќе отрчу у град, вика ќе отрчу по помоќ. Како бре зете до град, па град е далеко. Ќе се удава. Бабо, па за тебе ако треба и подалеко ќе иде. Да, одлично. Така да овдека можда и некоја баба да игра улога, некоја тешта. Јас знам и еден мал се мрсе на мај, неќу да го кажам. Може не гледаат и деца. Добро, имаме и малолетници сигурно овдека, ќе ни го кажеш после. На утакмица која ќе почне ќе ни го кажеш. Ти вака ватрени навијачи, ти си има многу обожаватели сигурно. Апсолутно, сум бил присутен. Си имал некои непријатности на пример некогаш? Па во принцип Југословенската лига беше многу следена. Секој клуб имаше голем број на навијачи, нормално од големината на клуба зависеше колку. Да. И Вардар кога игра во времето на Вардар се полнел стадионот. Меѓутоа во наше време некако беше, како да ти кажам, немаше појава на вакви екстремни групи кои сакаа да бидат они во прв план. Да, не фудбалот или направо? Не фудбалот или играчите, они во прв план, знаеш. Сега малце се свенија работите, си даваат премногу на значење. Они да бидат во прв план, еве нас да не видите како навиваме, како правиме кореографија. Порано тоа го немаше, порано они гледаа фудбал и навиваа сите громогласно. Ечеше стадионот, ама не се искажувале они со тоа дека еве нас гледајте, не. Луѓето идат да го гледаат над преварот. Немаше толкави обезбедувања пред над преварот. Па немало потреба. Можеби системот на земјата бил таков да во Југославија не смееа многу да се прават проблеми, оти системот беше ригорозен. Нема како сега дозволуваат на многу навијачки групи да прават проблеми, па им гледаат кроз прсти. Да. Во Југославија не беше така, ако отидеш во затвор на испитување, сериозна работа е тоа. Дали си имал некогаш непријатна работа од типот на некој фан кој што може да стане досаден, нападен, да те следи? Ја во принцип сум, како ти кажам, прилагодлив. Имало моменти кога не ми се зборело, кога ми било, не знам, не сме и ние луѓе сме, не сме расположени секогаш, али сум бил секогаш коректен во тој поглед. Сум наоѓал време за навијачите, 10 секунди, пола минута да се сликам, да му потпишам. Значи, во тој поглед сум бил секогаш окей. Иначе едина непријатност се деси на оној познат натпревар Динамо Звезда во Загреб која се прекина пред распадот на Југославија. Меѓутоа ние немавме проблем со навијачите, тоа навијачките групи меѓу себе има малце проблеми, али како играчи не сме имале, да, тоа беше 90-та година, есенски дел. Али ние како играчи не сме имале во принцип никогаш проблеми. А некогаш проблем од противнички некој навијач? Па знаеш што се ги почитуваа. Како ти кажам, значи играчите како поединци, како индивидуи ги почитуваа, дури и тие од противничкиот табор. Значи што он сега он игра за друга екипа, па се не значи заради тоа дека ти треба да го вреѓаш и така натака. Да. На стадион кој одиш на трибини можеш да си дозволиш. Али вака не се случувало. Била една пријатна атмосфера, баш Па не ми се случувало ни мене, нити памтам на некој од моите колеги, ни во Вардар, ни во Звезда, така да супер. Не знам. Гледавме Италија 90-та. Тоа е твојот последен пат кога го носиш дресот на СФРЈ на Југославија? Не, дресот на СФРЈ го носам уште скоро 2 години. Во 92-та? 91-та имаше квалификации. Не, зборам за светско, за мондијал зборам. За светско, добро. За мондијал зборам. Добро, да. Не, за мондијалот мислев. Тоа е последен пат кога сум бил на светско првенство. Беше светско првенство, така. Ние се пласиравме на европско, мојата генерација. Само што тогаш само заради санкциите према останатата Југославија што остана од 4 републики, без Хрватска и Словенија, санкциите ги удрија на тој фудбалски сојуз и забранија да одиме на европското првенство. И место Југославија влезе Данска и победи. Која беше после нас у групата и освои титула. Освои титула европска, така. А ние бевме убедливо први. Ја бев најдобар стрелец во сите квалификацијски групи, имаше 8 квалификацијски групи. Ја бев најдобар стрелец со 10 постигнати голови.
бевме една одлична генерација која верувам ќе претендираше на висок на висок пласман. Ја мислам меѓу првите 4 сигурно ќе За 92. Да, за 92. А 90 Италија 90 албумот го гледавме со сликички. Италија 90 завршивме на 5-та позиција, 5-ти на свет. Пети Што така е да, званично бевме 5-ти на свет, што е една ајде ќе кажеме еден коректен резултат, добар. Сигурно не е за подценување, али со малце среќа можевме да стигнеме и подалеку. Така. Малце среќа. А друго ми беше муабетот. Ги гледавме сликите и те видовме тебе. Да. И гледаме дрес на Југославија и отоздола, дрес Црвена звезда. И се смеевме со Димитар Банов, еден мој колега, со кој што, мислам, снимивме еден прилог, ќе го погледнеме подоцна, нека го спремат во режија да завршам само. И го видовме дресот отоздола на Црвена звезда. Да, не памтиш кога те сликале, те начекале некој тренинг, викам нешто се смеевте. Ја колку што се сеќавам, тоа беа албумите од Панини. Да, на Панини, да. Али ја ги имам, ја мислам дека го имам тој албум. Мислам дека сум сликам во Дрес на Југославија. Дрес на Југославија во отоздола има крагна црвена. Викам, дали си бил у дрес Црвена звезда на некој тренинг? Може да се биле на тренинг, па дошле да ве слика. Да ни направат, можда е. Да ни направат кадро за албумот, да, можда, ништо чудно. Тој се смее, викам, Црвена звезда у срце. Не сум го приметил тоа. Па не, добре, тогаш сум бил на работа во Белград, значи го снимивме тоа, сега ќе видам во снимката како е измонтирана, ќе ја погледнеме баш да видиме. Ќе може ли прилогот да го погледнеме со колегата Димитар Банов? Дали ни е подготвен? Може. Еве. Знаете ли вие како се играме со ова со тапка? Не. Може да се пробам? Играме по две. По две? И не ви. И после вака спој. Да, момчил. Драго бе. Добро бе, имам упорно. Ај. Така тоа, не е добра површина. Не. Маме, 3 пати, еднаш ти еднаш кој земе поише финале. Ајмо две. Кој е за две? Една бе, видели? Ајде, се нема плачме ставо. Имам сите албуми од 90 до 2016, сите европски и сите светски. Од 90 сите албуми до од првиот мислам дека беше тој. Имаше и Мексико 86-та, така, ама од Италија 90-та од моје време, од Јакова Влегов ушена, да. Кој имав 11 години, еве го најстариот. Овакво, за колку време го пунеше на Пасионирано, брзо, многу. Има тие некој ова е 5-6 феномени во собирање на албум. Прв феномен е кога ќе попуниш прва страна. Една страна кога ќе попуниш. Мислиш една страна кога ќе попуниш, више едно ниво си напред, си заврши. После второ ниво ти е две страни кога ќе попуниш дупло. Така и на другарите го отвараш така. Да. Го отвараш, не на празните. Да. После кога ќе собереш репрезентација. А имаше некои, најверојатно не можеле, ти текнува Италија 90 имаше такви. Сите се удресови, а имаше некои не можеле вајда да стигнат да ги сликаат, да прати портрет, или од цивилка, или од различен дрес. Како Панчев, отоздола има дрес на тренинг на звезда. На тренинг, облечи го облак, абе не можам ке ме карате. Играш за Југославија, ки игра. Таму имаше сликички више. Види. Аха, списоче, така, јас сум го правил. Че види го списочето. Гледај, зошто е вака распаднато? Колку пати е ставено и извадено од джеп? Колку пати е прегледано и преброено? Колку пати ти си го исправил, па не е вака, грешно го. Замисли, ова е време, ова емоции има на ова ликче. Не знам како да го кажам, какво чувство е лепењето, како вадиш задоволство и вака го залепиш. Многу е битно врз белата линија. Значи, ако ти се гледа белата линија, као тенис. Кога е аут, аут не може. Не може аут. Значи, бела линија не сме треба точно. И доле го центрираш. Гледај бе, ти ласерски ова го правиш. Ласерски. Каде гледаш бела линија? Значи, каде гледаш бела линија? Ласерски дека ги лепи. Така. Може ова на децата денеска
се помалку и помалку им значат овие сликички, нема толку драж. Исто го разговаравме со Димитар дека на времето беше и друга финансиска состојба. Имаш ти 20-30 денари, двајке ти даде, а сега иде родителот. Порано сами бе татко ми кај се занимава со сликички, ми врзе еден шамар, бе какви сликички. А сега ти да. Ali je убав спомен, еве дечко во секоја чеш што ги собира, знаеш, тоа си има своја вредност. Без разлика колку и да изгледа тоа смешно. Си има своја вредност. Многу добро, многу интересен прилог, многу бевме брати во детство кога собиравме сликички и онака многу топол ден, многу убав ден. А сликата што ја збореше, се гледа тоа што видовме. Маракана е позади мене, значи сепак не сликале на тренинг. Е сега кога репортерот требал да ми не на стадион е сликано, се гледа Маракана позади. И само требал да ми каже ово, ја не сум приметил кога ми излегла кањата. Не, викам или надпревар може би. Пред надпревар. Не, на тренинг. Да. Кога сме веќе кај тренинг, сега гледам како се загреваат пред надпревар играчите. Колку време трае тоа? Како па 20 на минути, 20 минути загревањето се состои од истегнување, малце истрчување, некое кратко шпринче. И така, види, играчите се веќе спремни. Ова се прави чисто кога да не до некоја повреда, да се загреат мускулите. За тоа зборам, колку време трае тоа, ама да не се исцрпат и да не се... Сепак ќе го даваат на прво Франција и Швајцарија. Да, Франција и Швајцарија. Би сакал да кажам, прошлиот пат немав можност, пошто прво коло игра Швајцарија и Албанија, а ние не ја коментиравме, се случи да помошниот тренер на Швајцарија е мој бивши колега од Интер, се вика Маниконе, игравме заедно во Интер, а он му е помошен тренер на селекторот на Швајцарија Петковиќ, и помошниот тренер на Албанија, Паоло Трамезани, е исто мој колега од Интер, бевме дури и цимери, он му е помошен тренер на тренерот на селекторот на Албанија Дибјази. Така да во иста група, два помошни тренери што играле со мене. Интересантно со ова. Баш убаво, супер. Денеска како ги прогнозираме? Трајче што ќе каже? Па Трајче, ајде да пробаме да пробаме да ставиме вака, значи на едното ќе ставиме на 1-2, па да видиме кај ќе трзне, можеби. Ајде, што ќе каже Трајче? Па до сега горе доле погодуваше. Знаеш и чекај, што погоди? Шпанија погоди? Па мислам дека 50% сигурно ги погоди. 50% ги има погоди. Сигурно. 50% има погоди. Чекај, сега ќе додам ја од оваа страна. Еве, ти од тамо стави го. На Трајче. Ајде, Трајко. Ајде, Зајко, Трајко. Да. Ајде бе. Ајде видиме. За оние што се тазе на Фудбал Манија шоу, помириса кај Романија и Швајцарија. Аха. Оди на две. Али. За оние што покасно се вклучуваат кај нас, да знаат дека ова е нашиот прогнозер Трајче, Романија и Швајцарија ќе победа. Значи со Франција, Швајцарија ќе биде победник, а со Албанија и Романија ќе биде. Готово, почна да јаде. Дефинитивно. Добро, Трајче, на здравје вечера. Трајче, пријатно јадење. Пријатно јадење, уживај. Ај само вака да не ги бара. Почитување наши следбеници, наши гледачи, другарчиња, фудбал манијаци како што сме и ние. Да оставаме да уживате во надпреварот Франција, Швајцарија, другиот надпревар само ќе ги следиме резултатите. Па веројатно ќе има касно навечер. Да, тоа ќе го има од 12. Реприза, да. Да. Се гледаме ние на полувреме. Чао. Сомнителни дресовите. Многу сомнителни. Не, од битва, ове ги носат наши. Да не има. Наши им ги носат гастарбајтери. Да не има амни умешано прсти. Овие се шут. Да бе. Можно е. Знаеш дека се тие. Па он има конекции пошто е Кока-кола. Да, он е бренд. Бренд и има конекции секаде, може да. По гастарбајтери пушта контингент нагоре. Гепек. Еден гепек за швајцарска репрезентација. 20 скина адреса. Два адреса се скина, тоа е реткост. Што тегнење беше ова. Да. Интересен надпревар, добро се држат швајцарците, нели? Па добар надпревар, релативно отворен. Швајцарија одигра коректно. Не игра, да кажеме, бункер, него баш пробува да одигра, да даде гол. Франција беше за нијанса подобра, меѓутоа интересен надпревар. Штета што немаше голови само. Ама другиот надпревар па дознаваме дека Албанија повела 1-0. Дека 1-0 води Албанија и дека Трајче беше во право. Он прогнозираше дека Албанија ќе победи и Швајцарија, значи пола има погодено Трајче. Добар е. Ево дека Дани, некоја Дани А, видиш што ни праќа? На Крауч, некој кој личи на Крауч.
Аха. Исто кралче. Ево дека дали може само да зумираме. Овде. Камера број 3. Десно, десно. Ево го. Ево тука. Крауч некој личи. Па, да, има сличност. Може да се каже, али ова е интересно. Има еден. Чека само да го упуцам. На Роналдо што личева. Сега ги виж, знаеш ли колку личи на Роналдо? Една маечка за Дани, да пишете во режија. За Дани, само ја да одам назад. Се малку, а овие само да ги прочитаме. Пеце Јовановски вика ќе ве замолам за брз одговор. Пеце сака топка. Ќе бидете контактирани, Пеце. Немајте гајле. Брз одговор. Да, најбрз од ова, побрз одговор нема. Овде Владко Бундов ќе не чека неделава за топката. Секако, братче, тоа ќе биде поделено. Еве имаме од Ненад Трајковски, кој што има пратено дека Бербатов му личи на, види го, глумецов. Ајде да видиме. Енди Гарсија. Бербатов му личи. Кога е залижан Бербатов? Да. И Милито, а погоре, чекај. Можно е, да, Поземете малку швенк сличност нагоре. А Милито со Роки. Па, може да се каже, а? Па во фаца, да. Добар, добар. Иначе Одлично. Бербатов е наш играч со македонско потекло од Пиринска Македонија. Од Пиринска, не знам точно од кај, мислам дека од Бугари. Мислам дека ке Сандански тука некаде, Значи, наш али човек. дефинитивно е од македонска фамилија. Тој дојдов дека да игра нешто му каже, ама не си талентиран. Па не знам за После тоа нешто, сега, за нешто таа имаше приказка така не знам, али дека е македонска фамилија дефинитивно. Значи, Ненад Трајковски добива две мајчки. Тоа е за одминатата емисија што пратил за Енди Гарсија и за Роки, за Силвестр Сталоне, а сега ни направил тим. Даре, пази да. Ајде. Голман Бабачан. Браво. Бабачан. Одбрана Којбаши, Јадвај, Добро. Бутко, Салата, Весели. Добро. Центар Рог, Елек, Пешко. Добро. И после Кесеру и Окотие. Да се окоти. Добар, јако. добар. Добар состав. За Ненад Трајковски уште две мајчки. Заслужено. Уште две мајчки. Одличен состав, дефинитивно. Нико Нака ни пратил ставање на сите навивачки капи пред почетокот на секој натпревар. Кој ги ставал капите, не разбирам, нека ми појасни во инбокс што е со капите работала. Не разбрав, има многу капи тука. Ама чиви навијачки капи? Епа не знам, многу навивачки капи има на сликава и не разбирам сега што сака да каже. Добро. Нико Нака. Го замолуваш да ти објасни. Да, го замолувам да ми објасни. А само да се префрлиме назад. Само малце од дека. Вие мислите, па ја многу знам да ракувам со ова. Брзкај ме. До прстото? Еве го дека. Еве го Роналдо пред да стане славен. Најдобри сте Саши Даре, ке може ли едно топче? Чека да видиме сликата, бе, полека бе, кај одно топка оди. Еве го. Александар Богоевски ни праќа. Види го. Аре, сега го види. Ова е постариот. Не, ова е постар Роналдо. Да, не овој од Португалија. Ова е другиот Роналдо, ама види го. Па добро, може да се каже дека има нешто. Има за нешто и ова, мислам да. Александар Богоевски пишува дека е ватрен навијач на Реал Мадрид. Па добро, може секој да сгреши. Чиме, ја на Кумановски си ги викам ватрен навијач. Српски кој ќе го кажеш, нели боле звучи. Кај нас никако звучи некако. Огнените навивачи или огнените фанови, видиш ватрени навијачи, бацају димне бомбе на терену, одма звучи друг. Две мајчки за Александар Богоевски, за него и за другарчето што играат заедно фудбал. Пишувате таму во режија. Даре, минатиот пат ти спомна како си се израдувал на некој гол, ама доле тревата била катастрофирана. Да, добро. Од раколеници. Терените беа малце по 80 и која годината? 84-та, понеквалитетни, сега више се дава многу големо внимание на тоа како и све што е напредувано во фудбалот, така и терените, Така така терените, да. Па кој ќе се фрли вака на кој се джитне на колена, да ти е мерак сега, си лизгаш, идеш до центар лизгаш. Што лизгање направи. Како и подмачка, да. Дава гол, подмачкува голениците и се пушта надол. Дај да видим, имаме прилог неколку клипчиња за најоткачени радувања на гол на познати фудбалери. Може да ги видиме, да ги проследиме и да ги прокоментираме, оставете не уклучени. Еве го, ова не знам која, ова е нека втора. Фигура право. како не ги мрзи, бе. Ова личи малце на долга магарица.
Некој точак направи Теодора. Абе, ова го спремале. Ова е спремно Па на да, тренинг. па ова е Слушайте, јасно. дечки, ако даеме гол, вака ќе го прославиме. Ова е кореографија правена. Да. Дали има друго имаме? Ова е истиот тим изгледа. И тимо да го најдеме која. Чекај, па имаат нешто такво. Ве се шолјаве, не ми се верува. Капа го бие, се ќе падне капа. Абе, вие пантомимичари, ве физички Капа театар. го затвори. Браво. Ова е браво, ова е стварно. Свака част. Ако може да го најдете уште тимот, кој е овој тим? Тоа напред голмана овој. Чекај, што ли следува сега? Каде сега? Каде отиде се? Може... Што направи, бе? Зашто, бе? Не. Нема потреба. Еј, црвен! Абе, црвен доби, бе. Чекај, бе, па не удри никого, он се удри сам. А он го ја скрши пластиката? Ја скрши пластиката од маму на клупа, кај што Па мислам дека доби црвено, ти не успеа, ти не беше дрвено тоа. Да. Значи ако пробал дрвеното и го скршил, ќе добил награда. Или ако расцепеше глава, нема гајле. нема Океј, гајле, а дека не расцепи глава и за тоа. Види го уште едно. Ја па викам Не, кај на што сега ја мести главата, види како трза. Чекај, од што не знаеш што да направи. Браво. Абе, да беше стакло, бе. Абе, што му е на ова, бе? Абе, црвен доби, бе, не ми се... Ајде, бриши надвор. Ама не, јас главата ме боли, бе, тука кај се удрив, ајде, бежи надвор. Ја мислев ќе укри за нешто, ќе И направи. ја нешто очекувам така. Чекај, Аха. бе, колку калории трошат на радување овие? Овој претрчува колку што трча цел надпревар пред Има, голот. ја мислам дека ќе отиде дома, бе. Кај отиде, бе, братче. Да, дома си отиде. Такси Дома фати. дадов гол, више не игра. Такси фати си отиде. Флоренци. Ова играш на Рома. Баба некоја. Баба му вајда. Добро. Сега може би ради баба му не добил картон. Ај, баш да видам. Нема Нема, да да. видам. Абе, ја стварно бе, дома си тргнува. А дома со такси си отиде. Како да. Тоа е таа еуфорија после гол. И добро. Ей. Ова. Како не ги мрзи, бе, Браво, абе, како не ги... Аткинсон. Роки. Браво. Па ова на времето ни Јасе Русевски не можеше го направи. 70 која беше, 8 Не, моја шанса вака да ги нокаутира сите одеднаш. Аца нема бутно тоа волко, бе. Абе, ги видели се што се занимава. Ова се истите од пријаска. Овие се од Исланд. Да. И рибар, еве. Еве го фати. Сернан. Браво. Ова е Абе, или се сомче слика, нешто или крапче нешто. Крапче си, фати, крапче. Толку се. Одлично. Добри кореографии. Одлични кореографии. Колку е саат? Имаме уште 3-4 минути, само да видиме некој да не ми пишал нешто. Само момент. Само кратко. Да, некој пишал. Вака вели, преска што прашав. Вика, јас ги ставам капите со цел да победи тимот за кој навивам соодветно во секој надпревар. Сега ми е јасно. Добро. Само да ги уклучам. Еве не мора да ги отворам. Зумираме, еве колку капи има. Се вика, Нико Нака е ова. Нико Нака добива уште една мајчка. Пишете? Добро. Ритуал има, сите ги собраме. Холандија. Браво. Браво, Нико. Одлично. Иначе една анекдота да ти кажам, апропо лизгање, што викаш се мачкаат, се лизгаат, нели? Дали знаеш дека ракометарите после утакмица дома не зборат по 5 сата? Зошто? Па ако си гледал ракомет, они имаат една навика, кога играат, вака имаат лепак на патиката. Да. И стално зима лепак, за да не му бега топката. Ама многу пати кога зима лепак, па и вака прави. И после утакмица нема шанси да му функционира јазикот. Заборава! Па не од навика, нема. Тоа е Не, случајно. или тоа или ова. Со лепакот, ама што да се суши устата, ова вака прави. И после неа отвара устата 5 сата. Миру куќа. Не ти текна онова. Не ми Па текна. добро.
Ама замисли они да се радуваат како фудбалерите на секој гол. Па тоа 4 дена ќе трае. Да, па многу голови има по 30, гола, 25 гола. Така е. 50 гола двете екипи. По една минута радување, 50 минути само за головите. Па тоа е. Имаше еден словенец, стендапер, викаше, стално вика менјаме дрес, менјаат дрес, вика фудбалерите, кога ќе дочекаме, вика, ватерполистите да менјаат дрес. Ова е јако исто, изволте за тебе, изволте за мене, а фудбалерките... Мислам дека ги почекаме. Ја очекувам фудбалерките да менјаат исто така дрес. А ватерполистите ги почекаме, мислам баги. Па може да цензурирано некако да влезе. Еве го Гета, бе. Гета. На кумановски Гета, знаеш што су гете? Оние калчини, оние за топлење, топлинки, што ги плете баба чора. Калци. Калци, како се вика? Калци, да. Калци. Волнени калци за зимно време. Калци, у Куманово ги викат или калчине, или гете. Гете, облечени ги гете, и еве една гета. На дијалект. Поделивме мајчки, се направивме денеска лежерно. Знаеш како сме лежерно, се осеќам даре. Како да играм за италијанска репрезентација. Ова е добро. Абе ги гледаш и ти колку се лежерни. Па со Шведска да кажеме... Абе лекичко. Одигра еден од најдосадните надпревари, така кажа и коментаторите наши, вистина. Ама они си го имаат тој стил, ке си тепаат, лежерно. Пази, 2006 така стигнаа до титула, до мундијалот. На светско, точно. Лекичко. 0-0, 0-1. 1-0. Абе стање се по една флаша вино да се отвори, да се проврти виното тука. По еден пармезан, нешто да свртат. Така лежерно идат. Чекај се, кој вика ово? Јордан Смилевски. Тим Татарусану, Сапунару, Чесеру, Коноплјанка, Садику, Сињак, Колеман, Продол, Једвај. Ова е Кумановец, ова е Једвај. Имаше еден играч во Велеш, играше Једвај се вика. Једвај ги те пасмо. Веројатно е у хрватски игра, претпоставувам се. Једвај не знам сигурно. Једвај ги те пасмо. Да. Баделј и Шкода. Добро, уште една мајчка за Смилевски. Смилевски, немајте гајле, сите ќе бидете контактирани. Сега ќе го видиш ова дане. На Андреа Пирло, иначе Андреа Пирло е мојот омилен играч, кој личи на Андреа Пирло и тотално е во право. Б. Ѓорѓиев добива 2 мајчки. Ајде да видиме. Види. Види го, молим. Чак Норис бе, види. Да. Абе, Чак Норис истина. Со брадичкава, да. Нацет по црн. Извонреден играч. Ова е Чак Норис, стварно? Чак Норис, едното е Чак Норис. Да, добро дете. Десно, ова е Пирло. А дали знаеш зошто Чак Норис го родила тетка му? Па мајка му никој не смее да пипне. Не пипне. Знаеш колку склека има направено Чак Норис? Па не знам, милиарда. Сите ги има направено. За Чак Норис колку изгледа. Многу. Чак Норис, само Чак Норис може да одмати јајце. Да. Поиши од мује од касо. И кога јадал кикирики, точно знам кој е Кики, кој е Рики. Много се стари се нема веќе се. Топ. И имаше едно дека диносаурус еднаш му има преречено на Чак Норис. Еднаш. Само еднаш, толку. И завршило И диносаурус. го снемало. Диносаурус и толку. Ги снемало, точно. Нешто ми падна конекција. Режија, реконектирајте ме. Па може би сака да ни кажат дека почнат преварот. Добро. Мајчките ги поделивме, после ќе допрочитаме. Дечки, се гледаме за 45-6 минути. Да видиме дали Трајче ќе погоди. Да. Чао. Чао. Драги наши следбеници, имаме една немила вест. Значи, веќе во емисијата нема да доделуваме топки, за тоа што ќе ги чуваме за УЕФА. За евентуална помош за УЕФА, пошто... Ова се некои ефтини топки што ги користат. Прв надпревар што се искинаа толку многу дресови и дури и топки се кинаа. Не знам што е ова. Пазарски бе, пазарски. Место да се зема два убави топки од T-Mobile, не можеш да сакаш да скинеш, не можеш. Не бе, как ќе скину. Ова не се ни играва, толку скапоцена. Да, и ова не е ни за играње. Ќе мора да им пратиме помош. Контингент пуштаме нагоре. Нема више со Анди Бајрам дресовите. Па не, ова очигледно направиле грешка, сватиле, ама касно, да. Касно е, швейцарци, да уштедат, бе, вакви се стиснат. Вакви бе стиснати, нема. А наша репрезентација, бе, нема везе за резултатите. Бе, најскапи дресови, бе, најскапи топки, бе. Нема, не, ова се, гледаш, скапанци, да уштедат. И колку ќе уштеди, глед, по 3 дреса е истото. Исто. Па толку се парите.
Ете, тоа е тоа, што направија, зашто направи со топка. Ти се случило, а тебе ти се случило не? Тоа е реткост. Многу е тен реткост. Да се скине топка. Овде имаме едно видео пратено од Ефремов Александар, ја го гледав денеска. Еве го, многу интересно да е видеото. Наоѓаат женска французинка на улица, Ирце исти. И пеат пола саат, да изгледат бакнеш. Па волку удварачи не верувам дека имала. Нема не имала. Оваа женска нема да има волку удварачи. Позната песна и пеат. Да. Браво, браво. Позитивни навијачи, добри. Да, секоја чест. Сега ќе се понуди она на еден за бакнеш, ама друг ќе бакнеш. Сега. Еве. Така ќе падне. Еве, што ти кажа? Ирско пиво зема. Има да пие ирско пиво сега цела недела. Еве го дечкото. Валја во им рекол, слушај, видов една многу убава плавуша. Плавуша, баце, идеме сите и пееме серенада. Be my girl. Ама овој нека сраме живе види. Ништо нема да направи. Друг ја бакнал, гледа. Кој што е плавуша, ако не знае дека Европско првенство, може мисли дека некој митинг нешто. Политички. Она бара за кој да гласаме. Да. Добро, за вас кај гласаме. Добро. Партија на зелените. Еве го. Браво. Добре. Добра, убава сцена. Одлично, браво за Ирција. Чекай да видиме дали имаме нови пораки. Да, само да видиме. Вика Лука Модрич на Девид Гета му личи. Па може да видиме. Така и Ди Марија личи на Дев Пател. Тоа не сум Ди Марија личи оригинална режијата што ни ја дае сликата од Кото тамо пева. Да, што свири на Моника. Исти од Кото тамо пева, двете ромчиња што свира. Тука има едно 14 години. Да, на Ди Марија, исти Ди Марија. Браво. Значи, тоа Трајче погоди дека за Албанија победи, за Швајцарија, ама за малце. Швајцарија за малце ќе победеше. Така беше еден лежерен можда. Добро, Албанија направи голем изненадување, дефинитивно. Да, а другиот надпревар? Значи, ја она што го кажав, сепак не разочара, остави добар впечаток. И може да си одат дома со дигнати глави, сигурно. Точно. Имаат свечен пречек. Немаат порта. Добро кажа, немаат порта во Тирана, иначе да има. Портата да беа сега. Па кај нас може да ја рентаме. Може да организира. Зашто да не ја рентаме? Ова е добра идеја што треба да се даде на. Зашто сме ја направили? Може да ја рентаме. Може да се рента, тачно. Ако сакаат пречек да им направат на албанската репрезентација, некаде 10.000 евра ден. Зошто да не се заработува од све? Треба да му текне на некој. Добре, гледаш и мене не ми текна, браво се. Ја ли све да смислам? Така е. Ете, тоа е тоа. Почитувани драги гледачи, следбеници, имаше тука еден фаул кој што сакам да го скоментирам. Тоа беше врз Шакири, тоа беше чист фаул. Да, имаше еден момент кога судијата не свири на фаул, можеше да свири. Во одреден момент на поголемите тимови, на фаворитите помагаат судиите. Судиите знаат да помогнат. Или едноставно тоа е нивниот психолошки момент да не оштети голема екипа. Веројатно и тоа може да е. Може да е и тоа. Тука исто ти искоментира дека се штедеат. Па добро, веќе кога го слушна резултатот, први и втори се на табела. Сега останува да чекаат следен противник кој ќе биде следен надпревар, кој ќе биде елиминационен, значи нема више калкулација и тоа е тоа.
Драги наши, Се гледаме. тука некаде ние завршуваме. Вие постирајте слики, коментирајте, пишувајте во нашите рубрики на footballmaniashow.mk. Ќе додолуваме уште повредни подароци. Ова за топките се шегувавме, но ете испана дека може да се скине топка на сред надпревар и да треба да биде заменета вистинска реткост. Дури и тоа го видовме. Ние се гледаме во среда во 20 часот и 30 минути на средниот надпревар. Ќе се дружите само со Дарко и со негов гостин. Јас за жал нема да бидам тука присутен, но ќе се видиме, пак ќе се дружиме заедно со мене и со Даре од сабота натаму 25 јуни. Чао, се гледаме до тогаш.